Добро вечер. Централен дневник на регионалната К1. Еве што ќе гледате во него. Започна промоцијата на проектот Македонија вработува 2. Се очекува да се отворат 20.000 работни места. Желби за здравје, среќа, успех и меѓусебно разбирање упати градоначалникот Чадиев до членовите на исламската верска заедница. Велес од вчера вечер е центар на еден колоритен свет каде музиката и танцот се водечка сила, а новите пријателства вистински подарок за сите. Започна промоцијата на проектот Македонија вработува 2, кој е продолжение на проектот Македонија вработува. 19.000 вработувања за само една година колку што траеше проектот се реализираа во над 10.000 компании во земјава. Се очекува дека оваа година проектот Македонија вработува 2 ќе обезбеди работа за 20.000 лица. Започна караванот Македонија вработува 2. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски во Куманово го означија почетокот на проектот. Целта на караванот, како што вели министерот Спасов, е доближување на услугите, начинот за аплицирање, критериумите, групите на невработени лица кои што ги опфаќа овој проект, насловен како Македонија вработува 2. Заради тоа од денес започнува караванот Македонија вработува 2, токму тука од Куманова, и во наредните 3 месеци ќе продолжиме со посета на сите општини во Република Македонија на голем број на населени места. Исто така ќе продолжиме со директна и непосредна комуникација и презентација на мерките, на поволностите, на можностите, на бенефитите кои што ги нуди проектот Македонија вработува 2 до граѓаните на Република Македонија, меѓутоа и пред се до приватните компании, со директни средби со граѓаните, со директни посети кај приватните компании, да ги понудиме можностите кои што ги нуди овој проект, да ги образложиме бенефитите и користите кои што ќе ги имаат од користење на проектот Македонија вработува 2, затоа што за нас секое ново отворено работно место е важно. Проектот Македонија вработува 2 веќе е во оперативна фаза, вели директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски. Тој потенцира дека секоја компанија која што има потреба од нови работници може да ги искористи поволностите од истиот. Нашиот систем е веќе спремен, така да секоја компанија која што имаше потреба да вработува и има потреба да вработува, може да го отпочне сето тоа. Мора да нагласам дека пресечниот датум е 12 мај 2016 година, со кој што го земаме бројот на вработени кои што се во таа компанија. Така да после овој период, доколку има намалување, може да биде само по основ на природен одлив, значи тоа се двата основни случаи каде што се во делот на починати работници или пензионирани, секој друго намалување ќе се смета дека го намалува вкупниот број на вработени. Така да компаниите кои што се во оваа таргет група, веќе над 35.000 компании се известени преку имејл лапката која што поседуваме, неде на 33.000 пораки се примени и веќе се, да кажеме, разгледани од самите работодавачи. Јас се надевам дека нареден период кој што го почнуваме овој караван нема да биде само на јавни простори, туку ќе ги посетуваме и компаниите. Проектот Македонија вработува 2 е продолжение на проектот Македонија вработува. 19.000 вработувања за само една година. Колку што траеше проектот се реализираа во над 10.000 компании. Се очекува оваа година овој проект да обезбеди работа за околу 20.000 лица. Поливната сезона во Тиквешијата е во полнек. На располагање има околу 95 милиони метри кубни вода. Вкупната земјоделска површина е 10.000 хектари, а капацитетот на системот за наводнување е до 13.000 хектари.
Поливната сезона во тиквешијата е во полнек. Од подружницата Тиквеш Кавадарци велат дека токму сега е моментот кога потребите за вода се зголемени. На почетокот кога започна сезоната се наводнуваа само градинарските култури, а сега потреба за вода имаат најмногу лозовите насади и плантажите на праски во Росоманско. Поливната сезона секогаш почнува некаде околу 15 мај. Оваа година со мало закаснување на 20 мај пуштивме водата по каналската мрежа, меѓутоа тогаш се работеа за мали количини. Значи во тој период само потреба имаат луѓето кои одгледуваат градинарски култури. Со одминување на периодот и со големување на горештините се јавува потреба за наводнување и на праските и на лозовите насади. Каналската мрежа била во одлична кондиција, а имало и доволно вода за наводнување на Тиквешко поле. На располагање има околу 95 милиони метри кубни вода. Тоа се количини на вода што се обезбедени од акумулацијата Тиквеш, како и од реката Бошавица, Дошница, како и помали системи кои се наоѓаат на реката Вардар. Вкупната земјоделска површина е 10.000 хектари, а капацитетот на системот за наводнување е до 13.000 хектари. Така да, бидејќи се јавува како ова наше подневје е со монокултура, најмногу се застапени лозовите насади и очекуваме дека поголема побарувачка на вода за поливање на лозовите насади би почнала некаде околу големите шпицовини се јавуваат обично јули и август. Ова е висок процент на застапеност на наводнувањето како агротехничка мерка. Во тој однос овој систем е меѓу најдобрите во земјата и оттаму значењето на истиот е големо, што поттикнува на понатамошно вложување инвестициони средства во одржување и развој на системот за освојување на нови површини за наводнување. Представници на исламската верска заедница на прием кај градоначалникот Чадиев по повод Рамазан Бајрам. Оваа година за прв пат градоначалникот Чадиев организираше и ифтар вечера. На денешната средба тој најави дека таа ќе биде традиционална. Представници на исламската верска заедница денеска на прием кај градоначалникот Славчо Чадиев. На средбата која се организираше по повод Рамазан Бајрам, беше истакнато дека треба да се направат напори да продолжи добриот соживот, толеранцијата и разбирањето помеѓу верските заедници во општина Велес. Со посетите на бајрамските молитви во нашите џами на првиот ден кога ги обавуваме, тоа докажува дека се ангажира за соживотот на меѓурелигиските националностите и другите припадници на овој град кои живеат овдека. Значи, ние преку Рамазанот спознавме дека верата пред се е најголем приоритет во Бога, дека треба прво да се верува, па после преку таа вера да се изразува соживот, сочувство и помагање едни со други. Според статистичките податоци кои се објавени на веб страната на локалната самоуправа, општина Велес брои нешто над 55.000 жители. Од нив 10.000 се од исламската вероисповед. Градоначалникот Чадиев потенцира дека религијата на секој човек е приватна работа, но затоа живеењето е заедничко. Желби за многу здравје, пред се, многу усмех во нивните приватни и професионални обврски, со порака што заеднички ја проследуваме секоја година со муфтијата, да продолжи Велес да живее во овој ритм кој што живееше досега, на меѓусебно разбирање на конфесиите, на меѓусебно разбирање меѓу народот, град кој што е, морам да нагласам, прогласен за град со најмала стапка на криминал, град што е прогласен како најбезбеден град во Република Македонија. Тоа е се благодарение на хармонијата и начинот на кој што живееме сите во нашиот град, а секако и во цело Повардарие. Оваа година за прв пат градоначалникот Чадиев организираше ифтар вечера. На денешната средба тој најави дека таа ќе биде традиционална. Советот на општина Демиркапија во понеделникот ја одржа 30-та поред редовна седница на која беа разгледани и усвоени 12 точки од дневниот ред. Ања Василева ги има деталите.
Советот на општина Демир Капија во понеделникот ја одржа 13-тата поред редовна седница на која беа разгледани и усвоени 12 точки од дневниот ред. На седницата беа усвоени точките за предлог заклучок за констатирање на престанок на мандат на член на Советот на општина Демир Капија. Втората точка беше донесена предлог одлука за утврдување на потребата од донесување на нова урбанистичко-планска документација за објекти надвор од плански опфат. Потоа третата точка на која беше донесен предлог одлука за отпочнување на активности за ажурирање на процената на загриженост за општина Демир Капија, а на четвртата точка на која беше изгласен предлог заклучок за освојување на извештај елаборат за процена на штета од елементарна непогода, ниска температура што ја зафати општина Демир Капија во периодот од март до април 2016 година. По ова беше усвоено предлог решението за давање согласност на извештајот за финансиското работење на јавното комунално предпријатие Бошава за периодот од 1 јануари до 31 март 2016 година. Шестата и седмата точка се однесуваа на донесување на предлог решение за разрешување именување на еден член на управниот одбор на детската градинка Борис Трајковски и предлог решение за разрешување именување на еден представник во училишниот одбор на основното општинско училиште Димче Ангелов Габерот. Осмата точка се однесуваше на донесување на предлог решение за одобрување финансиски средства за организирање на традиционален турнир во мал фудбал Голема Богородица за 2016 година на Сдружение Спортски клуб Богородица од Демир Капија. На деветата точка беше донесено предлог решението за одобрување финансиски средства за организирање на традиционален Петровденски турнир во мал фудбал Бистренци за 2016 година. Десетата точка имаше предлог одлука за промена на имење на улици во Демир Капија и седницата заврши со разгледување на барања од физички и правни лица и советнички прашања. Годишен жител на Демир Капија со иницијали АЕ е пронајден мртов околу 21 часот кај местото викано Балдовец во близина на Неготино. Од страна на екипа од полициската станица во Кавадарци, заедно со дежурен лекар од здравствениот дом Кавадарци, излезано е на лице место при што не се констатирани траги на насилство. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот е пренесено во Институтот за судска медицина во Скопје. Презентиран е водич за улогата на Комисијата за заштита на конкуренцијата и постапка за заштита од нелојалната конкуренција од страна на Фондацијата Фокус и Македонскиот центар за европско образование. Македонскиот центар за европско образование во соработка со Фондација Фокус го презентираше проектот за трансфер на знаење за политиките на Европската Унија за намалување на ризиците меѓу граѓанските организации од Скопскиот кон другите региони, кој е наменет за заштита на предприемачите од нелојалната конкуренција на локално ниво. Имено станува збор за промоција на водич за улогата на Комисијата за заштита на конкуренцијата и постапка за заштита од нелојалната конкуренција. Промоција на она што значи заштита на интересите на граѓаните, односно како граѓаните може да ги остварат своите права и предпријатијата, како граѓаните и предпријатијата може да ги остварат своите права пред Комисијата за заштита на конкуренција со цел да се добие фер и конкурентен пазар, а со тоа во крајна линија да се возможат вистински и правилни цени за граѓаните во Велес. Резултатите од истражувањето кое Фондација Фокус го спроведе на локално ниво во однос на заштитата на конкуренцијата и заштитата од нелојалната конкуренција покажуваа дека малите и средни предпријатија и делум на големите и не знаат како и кој орган е надлежен за заштита од нелојалната конкуренција. Испитаниците кажаа дека се соочуваат со нелојална конкуренција, дека постои нелојална конкуренција. Меѓутоа, органот кој што нуди заштитата не го познаваат, не се запознаени на кој начин би можеле да се заштитат и токму заради тоа изработивме водич со кој што ќе би можеле да ги остварат своите права. Проектот за трансфер на знаење за политиките на Европската Унија за намалување на ризиците меѓу граѓанските организации од Скопскиот регион кон другите региони е финансиран од страна на Цивилка Мобилитас, а анализата во периодот од јануари до мај оваа година беше направена од страна на Фондацијата за локален развој и демократија Фокус.
Започна интернационалниот фолклорен фестивал Велес 2016. Со дефиле низ Велешките улици, учесниците од 11 земји и домашните ансамбли ја поканија публиката на свеченото отворање на фестивалот во Младинскиот парк. Следните 4 дена Велес ќе живее во духот на фолклорот и традицијата, а музиката и танцот ќе ги спојат различните нации и култури. Велесот вчера вечер е центар на еден колоритен свет каде музиката и танцот се водечка сила, а новите пријателства вистински подарок за сите. 13-тиот интернационален фолклорен фестивал започна со дефиле низ Велешките улици на учесниците на манифестацијата која од година во година руши рекорди и по бројот на учесници, но и по бројот на посетители на 5 фестивалски вечери. Овој 13-ти празник на музиката и традициите за организациониот одбор е потврда дека нашиот фестивал секоја година добива се пошироки дименсии. Со 21 ансамбл, кои се официјални учесници на фестивалот, годинава Интернационалниот фолклорен фестивал прерасна во културен амбасадор на Република Македонија. Овој фестивал создава трајни вредности на Велес и Македонија со светот. Неговата најважна мисија е зачувување и промоција на културните вредности. За таткото на градот, фестивалот е уникатна можност, преку игра и песна, да го изнесеме пред светот неголемиот доказ за нашиот идентитет. Следниве 5 дена Велес уште еднаш ќе потврди дека е град на мостови на пријателството. Мостови што обединуваат и градат трајни врски меѓу народите. Тоа не прави горди и среќни што сме домаќини на најголемите амбасадори на светот. Драги гости, ви посакувам пријатен престој, незаборавни мигови во срцето на Македонија. Пред многобројната публика во амфитеатарот во Младинскиот парк први се представија членовите на фолклорниот ансамбл Вила Зора од Велес. Настапите на гостите од Мексико, Србија, Турција, Романија и членовите на фолклорниот ансамбл Китка од Македонија беа наградени со громогласен аплауз кој само покажува колку публиката уживала во првата фестивалска вечер од Интернационалниот фолклорен фестивал. Министерството за култура го промовираше аудиоизданието Игра и до последен здив со најубавото исконско непроценливо музичко богатство на Македонија. Овој аудиозапис, според министерката Канческа Милевска, е доказ дека Република Македонија е земја со исклучително богата фолклорна традиција. Министерството за култура го промовираше аудиоизданието Игра до последен здив со најубавото исконско непроценливо музичко богатство на Македонија. Истото е продуцирано од страна на познатиот американски етнограф Мартин Кейнинг. Своја промоција ова аудиоиздание имаше и во култниот музеј Мицонијанот сад. На американскиот континент во соработка со обединетата македонска диаспора преку овој проект, вели министерката за култура Елизабета Канческа Милевска, се овозможува македонската музика да се најде во домовите на голем број македонци, но и американци. Во аудиоизданието Игре до последен здив се содржани 17 исклучително вредни изворни песни кои се одраз на музикалноста на нашиот народ, кои сите своји индивидуални колективни подвизи ги преточувал во музика со автентични обележја. Снимените тонски записи припаѓаат на еден значаен период од развојот на македонската традиционална музика. Тоа се ретки автентични песни од вештите изведувачи на зурли, тапани чалгија, а застапени се и детални истражувачки сознанија со транскрипции на англиски јазик, кои документираат популарни, значајни урбани и рурални традиции од нашето богато културно наследство. Овој аудиозапис, вели министерката, е доказ дека Република Македонија е земја со исклучително богата фолклорна традиција, со нематеријално културно наследство, кое говори за историското траење на македонскиот народ. Ограничено движење на сите лица во шумите и шумските појаси, освен за лицата со дозвола, воведе Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како превентивна мерка за заштита од пожари. Агенцијата за млади и спорт потпиша меморандум за соработка за млади. Ова се вестите од Македонија.
Ограничено движење на сите лица во шумите и шумските појаси, освен за лицата со дозвола од јавното претпријатие за стопенисување со државни шуми, македонски шуми и субјектите кои управуваат со заштитните подрачја. Оваа мерка Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ја воведе како превентивна мерка за заштита од пожари. Како што информираат од Министерството, од 17 часот попладне до 7 часот наутро дозволено е движење на сите лица во шумите и шумските појаси заради одмор и релаксација, на сопствена одговорност за својата безбедност и обврската за нанесување на штети на шумата, а ова ограничување трае до 15 август годинава. Оваа мерка не важи за организирана тура туристи за туристичко разгледување на шумите во придружба на представникот јавното претпријатие Македонски шуми. За непочитување на одредбите од забраната, Министерството ќе им изрече глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противвредност согласно член 106 од Законот за шуми, додека пак за непочитување на одредбите за забрана за палење на страништа, плевел и други растителни отпадоци се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противвредност. Директорот на Агенцијата за млади и спорт и шефот на мисијата на ОПСЕ во Скопје, Нина Суо Малаинен, потпишаа меморандум за соработка во областа за младите. Со потпишувањето на овој меморандум, соопштиат агенцијата, формално се продолжува соработката меѓу двете страни во областа на младите, кампањата против говор на омраза и во делот на јакнење на капацитетите на вработените во Агенцијата за млади и спорт. Заедничките активности кои произлегуваат од меморандумот ќе бидат насочени кон развојот и подготовката на мониторингот и евалуционите механизми за следење на активностите на секоја тематска област од Националната стратегија за млади, како и креирање на национален тим на младински тренери, кој ќе биде составен од различни тематски области, како што се младинско учество, младинска работа, меѓуетнички односи, управување со конфликти, меѓукултурно учење и проектно управување. За еден ден се спасени 4500 мигранти од водите на Средоземното море. Грчките угостители се жалат дека туризмот е силно погоден од бегалската криза, бараат даночни олеснувања и помош. Ова е светот денеска. За еден ден спасени се околу 4500 мигранти од водите на Средоземното море кај Сицилијанскиот теснец, соопшти италијанската крајбрежна стража, која ги координирала акциите. Над 1100 лица спасил само бродот Дичоти на крајбрежната стража, кои се наоѓале на дрвено бродче и 5 чамци на дување. На бродчето имало 435 мигранти, меѓу кои 124 жени и 18 деца. Во помош на над 900 мигранти им притекнале и 4 брода на италијанските воено-поморски сили, а останатите биле спасени од бродови на хуманитарните организации, Европската агенција за гранична контрола, Frontex и Европската операција за борба со шверцерите на мигранти во Средоземно море. Од 2014 година досега во обид да стигнат до Европа во водите на Средоземно море загинале над 10.000 мигранти на почетокот на јуни, соопшти Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации. Анонимен представник на грчката влада изјави дека планот за евакуација на импровизираниот камп за мигранти во стариот атински меѓународен аеродром во Еленико до крајот на јули е пуста желба, затоа што уште не е пронајдена друга локација, информира дописникот на МИА од Атина. Владени извори за некои грчки медиуми изјавиле дека властите ќе направат уште едно крило во центарот за притвор во Амигдалеза, северно од Атина, каде ќе се сместат повеќе од 300 мигранти, кои се приклучија на програмата за доброволно враќање во татковината. На островот Лесбос вчера пристигнале 35 нови мигранти од Турција. Пристигнувањата драстично падна од март, кога Европската Унија потпиша договор со Анкара за враќање на имигрантите во Турција. Но угостителите се жалат дека туризмот е силно погоден од бегалската криза и бараат даночни олеснувања и помош. Чартер летовите до островот во мај биле намалени за 65%.
Денес имавме сончево време со температура до 37 степени. Во текот на ноќта можеме да очекуваме локален дожд. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Пријатна вечер.